Ова лето посетеноста во Бања Крижовица е претежно во сместувачкиот дел со корисници на бањски услуги надвор од градот и од државата. Раководителот на работната единица Бања Крижовица, која е во склоп на јавното претпријатие ИСАР, вели дека во моментов капацитетот е исполнет. Некаде до октомври сме, значи, во најава сме, значи, исполнети. Така да има некои исклучоци каде што може да отстапиме во корист на нашите гости. Значи, тие луѓе доаѓаат во текот на летниот период, ги користат сместувачкиот дел и ги користат секои оние капацитетите и условите на терапијата, значи. Јанев истакна дека Бањата Крижовица располага со 14 простории, односно 34 легла, од кои 90% од летниот период секогаш се исполнети. Слободните легла се исполнуваат со вонредни гости кои немаат резервирано. Традиционално секоја година Бањата Крижовица ја посетуваат и странски гости. Таков е случајот и оваа година. Доаѓаат, значи, луѓе, значи, и од Европа широко, од Франција имаме гости, значи, некаде доаѓа, сега моментално од Србија имаме гости, така да ги знаат условите и така постојано сме посетени од нив. Значи, оние кои што еднаш веќе дошле, значи, здрави живи, значи, секоја година ги користат условите на бања. Некои дури по два пати или до три пати доаѓаат во текот на годината, во текот на летото, значи. Токму поради редовните посетители, но и за сите нови кои за прв пат ќе ја посетат Штипската бања, раководството последниов период го искористи за нејзино реконструирање, со цел да се подобрат условите за престој. Осовремен е сместувачкиот дел, машката бања е целосно обновена, реконструиран е таванскиот дел на женската бања, а наредна активност е целосно преуредување на делот каде се сместени тушевите. Со асфалтирање на пристапниот пат, активност која започна во текот на вчерашниот ден, ќе се дефинираат планираните активности на новото раководство на Бањата Крижовица.